Дали знаете што е вештачка интелигенција? Вештачка интелигенција? Па да ви кажам право, дали со ова со компјутерите или така нешто, се читаме многу тие медија и тоа дали е сега интелигентно, не е. И во таа насока не сум сигурна да ви кажам многу. Ја не сум сега постара жена, многу по тие компјутери, али гледам младината е на тие Инстаграм, на Фејсбуци. Да. Па не сум користил, меѓутоа сум видел на Фејсбук, гледав нешто во Америка, во Италија. Не. Не знаете што е вештачка интелигенција? Сум слушала вака, ама да користам, не. Па сите ја користиме, да, знам. Вештачка интелигенција е голем поим. Сега може ние да зборуваме како ChatGPT дека е вештачка интелигенција, ама можеме да кажеме дека вештачкава интелигенција мора многу повеќе да се разработи за да можам да кажам дека ја користам. А за ChatGPT секој го користи во денешницава, така да го користам и јас. Знам, не сум користел многу, меѓутоа и сум скептик на денешно време, поготово во Македонија, не верувам дека сѐ уште би. Да, користам вештачка интелигенција, знам што е, не нешто пречесто, затоа што поише верувам на самиот на себе, отколку на вештачката интелигенција, затоа што прави киксови граматички грешки. Кажете ми, ЕУ најави дека ќе отвори фабрика за вештачка интелигенција во Македонија и Србија. Што мислите вие за тоа? Добро, нека има вработувања нови, нека се добро платени вработените. Мислите дека ќе има вработување со вештачка интелигенција? А вработувања со вештачка интелигенција стварно не знам. Баш и немам размислувано на овој момент. А дали Македонија треба да искористи оваа шанса што ја нуди ЕУ? Македонија треба сѐ да искористи што може да ѝ се даде како можност. Без премногу размислување, само да е сѐ чисто во однос на законите. Па не знам да ви кажам тоа. Навистина не знам, не сум компетентна, не се разбирам. Подобро некои од помладите кои што се више, ја пензионерка. Мислам, не сум многу упатена во оваа работа да ви помогнам. И дали би било тоа добро да ги насочиме луѓето? Тоа е мое мислење. Па мислам дека сѐ уште за Балканот тоа прерано. Зошто? Дали мислите дека Македонија треба да искористи оваа шанса што ја нуди ЕУ? Па не би можел да ви кажам, затоа што некои работи се многу поважни од таа вештачка интелигенција. Основните работи уште не сме ги расчистиле ние, да речеме, со прљавштината на градот, со многу други работи кои се многу поважни за оваа држава. Мислам дека е голема грешка. Зошто? Па така, не знам, јас сум против. Мислам дека секој човек е створен сам за себе да размислува. Не ни требаат нас роботи. Значи, вие мислите Може дека би има некои придобивки, точно, да, но не верувам дека тие што го водат тоа ќе ги користат. Не сум толку многу скептик, меѓутоа не верувам дека толку многу би се проширило кај нас. Пак дигитализацијата е малце послаба страна на Македонија, така да. Бидејќи ЕУ најави дека ќе отвори фабрики за вештачка интелигенција во Македонија и Србија, што мислиш за тоа? Дали е тоа океј? Па да. Зошто, пример? Па не знам, не треба да гугламе, пример, или да читаме некои работи, не знам. Боле со еден клик. Така. Дали, значи, Македонија треба да искористи шансава? Па да.